Огромен интерес за огласот за вработување на лекари во Штипската клиничка болница. За 8-те слободни позиции аплицирале дури 44-ица. Освен од Штип, конкурирале и млади лекари од Пробишти, Прилеп, Кочани и Кратово. Покрај лекари по обшта медицина, ќе се примаат и по еден стоматолог и физиотерапевт, како и 6 медицински сестри. Нова ни оддалеко не ги задоволува потребите со медицински кадар, бидејќи во изминатиот период над 100 здравствени работници ја напуштија болницата, појаснува директорот на болницата Ален Георгиев. Овој оглас примаме 16 здравствени работници, дали е тоа доволно се разбира дека не е, ние имаме многу повеќе работници кои што сме ги изгубиле во изминатиот период, долг беше период каде што немавме примено работници. Можам да кажам дека само во текот на јули изгубивме 4 лекари специјалисти кои што заминаа во пензија. Сите кои аплицирале за позицијата општ лекар ќе бидат рангирани по 3 основи, и тоа по просекот факултет, англиски јазик и стручен дел. Во потесен круг ќе влезат најдобрите 24-ица кандидати. Согласно Законот за здравствена заштита, бројот на кандидати кои што се примаат на огласот се множи по 3, и после тој кандидат се подлекува линија, и од кандидатите кои што се над линијата се прави изборот на тие кои што треба да примени. Значи, во овој случај, ние ќе ја повлечиме линијата на 24-тиот кандидат. Заминувањето на кадарот во приватното здравство, но и по основ на пензионирање, сериозно ја отежна работата и функционирањето на Штипската болница. Најкритична состојба со здравствениот кадар е на одделите за анестезиологија, инфективни заболувања, ортопедија и очно. Од болницата најавуваат дека во септември ќе бараат нови 15 на вработувања.